Здраво, ова е 143-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Wolves на Самуел Киши, во кој станува збор за мајка со две деца кои мигрираат во САД во обид за нов почеток на нивните животи. Макс и Лео имаат по 8, односно 5 години и деновите ги поминуваат во внатрешноста на малата гарсонјера, чекајќи ја нивната мајка да се врати од незините работни места за да може да заработи пари со кои би купила храна за нив. Тие се надеваат дека еден ден ќе може да одат во Дизниленд, што представува ветена земја за забава за нив. Не се експлицитно соопштени причинителите за преселувањето, но имплицитната теза ќе ја повлечам, која се базира на сознанието околу третманот на личната карта на другиот родител, сметајќи дека неговата смрт е причинителот за иселувањето. Кога се почнува од почеток, тоа значи дека се бара најниската можна кирија, кај што нема баш човечки услови за живење, но секој почеток е тежок. Децата се препуштени самите на себе, па со оглед на тоа што Макс се повозрастниот, треба да се грижи за својот помал брат, додека не се врати преморената мајка од работа. Тоа значи дека тие треба да бидат затворени во просторијата, гледајќи ги нивните врсници како се играат на улица низ прозорецот. Има добра причина зашто тие не се социализираат, затоа што не го ни познаваат англискиот јазик, кој го учат од аудиоснимките, нивните подучувачи, правилата на кои што треба да се придржуваат, од кои фразата "една карта за Дизни" се разбира дека им е најомилена. Мајката е пожртвувана, жртвувајќи ја сегашноста за подобра иднина, иако незините деца се фрлени во нов свет во кој мораат да се адаптираат без потребната заштита од родителот, што најдобро ќе го согледа Макс кога ќе ги пушти децата од малото да влезат во нивниот дом и да ги украдат тешко заработените заштеди. Меѓутоа, овие услови за живот нема да бидат пречката која ќе ги попречи децата да ја разбрануваат вибрантната имагинација, па затоа ги создаваат нинџа волците, односно цртани ликови кои што оживуваат со помош на анимираните сегменти во филмот, соочувајќи се со нивните непријатели, односно олицетворенија на браќата искажани низ тропите на суперхеројскиот жанр. Поистоветувањето со малите деца непосредно се воспоставува благодарение на тоа што гледачот е поставен во валканата соба заедно со нив, кај што може миризбата дури и да се погледне, но нивната фантазија е нескротлива, па затоа од ништо создаваат игралиште или борилиште во дадена ситуација. Секако дека посакуваме, исто како и нив, да излезат во надворешноста на слобода, меѓутоа тие не се запознаени со правилата на улицата, односно новиот свет во кој се фрлени, така што им треба заштита и поучување за совладување на новоздобиените слободи, кои многу лесно може да бидат узурпирани и злоупотребени. Една од срцепарателните сцени за мене беше таа во која мајката успева да собере пари на страна за да ги однесе децата во забавниот парк, кој исто така е беден, налик се вкупното действие во филмот, но тоа е празник кој изнудува радост кај децата кои не ги интересира дали ќе се сретнат со Мики Маус. За нив Дизни е синекдоха на сите забавни паркови за кои слушнале дека постојат и конечно имаат можност да ги посетат. Катарзична сцена која изнудува насмевки и на лицата на ликовите и кај гледачите, кој не е ништо поневпечатливо од хелоуинската сцена. Браќата се подучени дека по секоја кавга треба да се прегрнат и да си опростат, истото го прави и мајката кога нема да биде разбран и согледан незиниот труд од страна на нетрпеливиот Макс, кој сака да оди кај Дизни по секоја цена. Може да го впериме прстот во мајката, која ги остава децата да бидат сами по цел ден, меѓутоа големиот непријател е системот, кој ја експлоатира и не дозволува можности за нудење на потребната нега на децата, додека таа оди на работа за повеќе работни позиции. Доброволно е ставена во безизлезот, но американското општество е негативецот кој го злоупотребува нејзиното достоинство. Сепак, филмот скокнува од рамките на преостанатите филмови за бегалската криза, кај што имаме подвоени семејства, кај што децата се раздвоени од родителите и се само инструментариум за потенцирање на неповолната политичка ситуација во државите. Тука семејната единица е комплетна и се остава простор да се разработат земните односи помеѓу членовите, а не само да бидат тие изговор за додворување на филмските фестивали и фондови.
Најевидентна компарација можем да воспоставам на рамниште на локационата позиционираност на чинителите на дејствието, што не е многу поразлична од The Florida Project, односно местност кај што се ситуирани неимотните семејства, а додека сме кај жртвите на сиромаштијата, тогаш не смеат да бидат занемарени погледите во семејната единица која ги понуди Shoplifters или We the Animals, или пак одговорноста која припадна на малото момче да се грижи за неговиот брат во милје на Капернаум, разбранетата авантуристичка имагинација која што е еквивалентна на Tigers Are Not Afraid, меѓутоа овие мексикански волци заостануваат во многу инстанции од споменатите филмови. Постојаните соработници на режисерот се имаат погрижено да можеме да соучествуваме со незавидната ситуација во која се поставени ликовите. Имено кинематограферот Октавио Араус успешно ја доловува клаустрофобијата на домот, откако претходно нему ги гледаме пределите кои ги поминуваат ликовите во екстериерите за да дојдат до станот. Минималистичките гудачки свети се компонирани од помалиот брат на режисерот Кенджи Киши. Мексиканскиот режисер Самуел Киши уште од своето искрено дебитантско остварување Somos Мари Пепа успева да ги добие симпатиите на критичарите и гледачите на Берлинале, токму со неговата непосредна coming of age приказна за тинејџерскиот панк бенд, меѓутоа со новото остварување се фокусираше на уште помлада актерска екипа, односно на предтинејџерска возраст, меѓутоа како што сите се добро запознаени, ретко кога може да се добие саканата актерска игра од деца на филм, посебно на турчици како што се Макс и Лео, но ова ризикување знае да се исплати за режисерите кои умеат да ја уловат автентичноста на перформансот на филм, кој знае да биде убедителен кога ќе биде на дополнување на глумата на Марта Реес Ариас, која содржи неизречена таголност под премолченоста, која не може да се занемари. Режисерот сече уште едно обилно парче од собственото животно миграционо искуство, врз кое го базира неговото ново дело. Филмот беше награден на овогодинешното издание на Берлинале со Гран При на интернационалното жири во категоријата Generation K+, добивајќи грант од Deutsches Kinderhilfswerk, добивајќи ја и наградата за мировен филм. Филмот ја имаше својата премиера на филмскиот фестивал во Бусан минатата година, а оваа година играше на фестивалите во Калгари, Фрибург, Хавана, Мајами и неколку шпански филмски фестивали. Секако дека филмот е мал играч во огромното море на гласни филмски спектакли, но постепено си ја наоѓа својата публика која со емпатија ја проследува детската игра и борбата за секојдневна екзистенција на родителот. Затоа стравам дека ќе се изгуби овој тивок и кроток филм во густата шума на филмови кои се борат за вниманието на гледачите, баш поради тоа што нема исклучителна визуализација со која ќе се издвои или пак уникатна сценарија која не сме го погледнале во голем број на пресеци на сиромаштијата. Лос Лобос е едно интимно прикажување на обидот за започнување на нов живот на едно семејство, кај што децата се фрлени во еден нов свет за нив, во кој најпрви мора да ги совладаат неговите правила и прописи, а потоа да одат да се забавуваат кај Дизни. Срцепарателен приказ на жртвите на сиромаштијата од маргините на општеството во оваа бетонска бајка, мигрирана во асфалтната џунгла. Децата ќе бидат деца и ќе најдат авантура дури и во тривиалностите, но прашањето е дали нивната среќа се купува со пари. Ако морам да го евалуирам, тогаш The Wolves од мене има 3,5 од 5. Доколку ви се допадна 143-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и постанатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!